Примената на наставни планови и програми по Кембридж програма во средно образование нема да почне ни од наредната учебна година, одлучила владата на синоќешната седница. Министрите ја разгледале и ја усвоиле информацијата за одложена имплементација на наставните планови и програми за прва година на гимназиското образование, средното стручно четиригодишно образование и за средното стручно тригодишно образование од учебната 2019-2020 година. Значи, следат образовни реформи кои што мора да се случат исклучително во постапка која што треба да биде транспарентна прво и треба да бидат реформи кои што ќе имаат суштински импакт врз образовниот систем на Република Македонија. Министерството ќе направи целосна и детална анализа на наставните програми и учебници во средното образование и нема да се започне со имплементација на програмата сѐ додека не се заокружи концептот на реформи. Претходната влада Кембридж програмата во средно образование ја најавуваше од оваа 2017-2018 учебна година, како продолжение на Кембридж програмата за предметите од природните науки, воведена во основното образование, но од 1 септември оваа програма не беше воведена за средношколците, бидејќи Министерството и училиштата не биле подготвени за тоа.